Драги сопатници, браќа и сестри, вечерва, имајќи ги во предвид последните збиднувања и случувања со поројните дождови и штети кои беа настанати во нашата општина, не се сомневам дека и јас и вие имавме и други обврски, но мило ми е што ве гледам во толкав број вечерва и што ми ја давате поддршката овде. Во реформска земја како што е Република Македонија, успеваат општини кои се отворени за спроведување на реформи. Реформи кои ја водат општината напред, спроведувајќи ги идеите кои вие, граѓаните, ги предлагате. Таква е и општина Василево. Поставувајќи темели на транспарентност кон граѓаните, соработка, чесно и одговорно работење, обезбедивме стабилност и цврста основа за иднината на нашата општина, општина Василево. Не беше лесно во изминатиот период. Вие, граѓаните, знаете каква беше општина Василево и како работеше пред 4 години и каква е и како работи сега. Капиталните објекти кои денес ги гледаме низ општината се резултат на макотрпна работа и максимална заложеност на идејата за напредок на општина Василево. Соработката со вас, поддршката која ни беше неопходна, вашето мислење и сугестии и секако меѓусебната доверба, тоа е изворот на нашата сила, која не тераше да продолжиме понатаму, соочувајќи се со нови предизвици. Многу реализирани проекти стојат зад нас и говорат за нашата работа во изминатите години. Но вечерва нема да зборувам за тоа. Делата вредат повеќе од 1000 зборови. Вие добро знаете што направивме во изминатиот период. И овој пат ја бараме вашата поддршка. Овој пат бараме заеднички да се соочиме и да продолжиме понатаму. За таа цел нудиме програма која на одредени проблеми со кои се соочуваме нуди конкретни решенија. Во нашата програма нема празни зборови и ветувања. Овде секој збор има тежина, што зад овие зборови стои ВМРО-ДПМНЕ. Овде сите ветувања се наша морална должност и наша обврска да ги исполниме во зададениот рок. Во оваа програма пред се ветуваме континуитет на деноноќната и деноноќна посветеност и заложба за подобра општина Василево. Ќе продолжиме да се залагаме за подобрување на патната инфраструктура. Знаеме колку голема улога имаат локалните патишта за една рурална општина. Затоа продолжуваме да ги поврзуваме населените места со општинскиот центар. Отварање на нови и економски одржлив развој на постоечките индустриски зони. Имаме за цел јакнење на економските капацитети на општината, привлекување на локални и странски стопанственици кои ќе инвестираат овде токму во општина Василево. Впрочем, тоа е и белег на општина Василево, затоа овие проекти имаат посебно место во нашата програма. Како и досега, образованието останува високо на нашата приоритетна листа. Обезбедувањето услови за најмалите категории значи обезбедување на квалитетни млади генерации кои во иднина ќе бидат столп на општина Василево. Со замена на столарија, кровни конструкции, вградување на системи за топловодно-парно греење и уградување на училишните дворови, ќе продолжиме со модернизирање и реконструкција на училишните згради низ населените места. Спортот, кој е неопходен за правилен развој, исто така е опфатен овде. Ветуваме изградба на повеќенаменски игралишта, тениски и фудбалски терени во повеќе населени места. Ветуваме дека општина Василево и натаму ќе продолжи да има одбојкарски прволигашки тим кој ќе се натпреварува во Првата македонска одбојкарска лига. Ветуваме дека општина Василево ќе има и свој клуб кој ќе се натпреварува во Втората македонска лига. Предизвик кој не можат да го постигнат ниту поголеми други општини. Културно-забавниот живот ќе го издигнеме на повисоко ниво, со тоа што ќе реконструираме културни домови низ населените места во општината. Ќе градиме спомен-обележја и ќе ги избогатиме манифестациите. На тој начин ќе се афирмираме и општина Василево ќе биде препознатлива пошироко. Канализацијата за Василево, Градашовци, Ангелци ќе биде комплетно реализирана. Системот за водоснабдување за село Чанаклија набрзо ќе биде пуштен во употреба. Од септември оваа година нашите деца ќе одат во новата градинка овде во Василево. Вака работи ВМРО-ДПМНЕ, вака победува ВМРО-ДПМНЕ. Но сепак, за да го реализираме тоа, ни треба ваша поддршка. Во изминатите 4 години докажавме кои сме и како работиме. Со гласањето за оваа програма, гласите за самите вас. Секој глас за ВМРО-ДПМНЕ и за мене како кандидат од редовите на оваа партија претставува обврска која мора да се реализира и одговорност која мора да се оправда. Бидете активни учесници во исполнувањето на идејата општина Василево да биде водечка општина во регионот. И на овие избори бидете дел од сопствената победа. Учествувајте во креирањето подобра иднина на општина Василево. Да живее општина Василево, да живее Република Македонија, да живее ВМРО-ДПМНЕ. Ви благодарам.